Сега јавниот долг е стабилизиран, а економскиот раст е поголем, што значи дека со стабилизиран јавен долг не се нарушила развојната компонента и се продуцирале здрави стапки на економски раст. Второ позитивно кое што треба да се истакне е дека растот е широко базиран, односно покажува, тоа алудира дека економските фундаменти се здраво поставени за да продуцираат раст во сите сектори, односно сите сегменти од економијата. Се забележува раст на секторот градежништво за 5,9% на годишно ниво, трговијата, транспортот и угостителството за 4,7%, земјоделството за 3,8% и индустријата за 3,1% раст на годишно ниво. Во однос на растот на бруто домашниот производ, сите знаеме дека има историски најнизок раст на бруто домашен производ, а се обидува да го прикажат дека е висок со ребаланси на буџет. Сите знаеме дека има историски најниска реализација на капитални инвестиции. И сето тоа е вина на оваа влада, неспособна влада и на овој неспособен економски тим.